За законски статутарни прекршувања на Универзитетот во Тетово обвинуваат од невладината организација Форум за образовни промени. До Државниот просветен инспекторат доставиле пријави за незаконски избор на професори во Совет и за незаконско напредување, информираше на пресконференција извршниот директор на организацијата Бленди Ходај. Тој вели дека за нив имале соодветна документација, но дека има и други вакви случаи на државни универзитети кои дополнително ќе ги обелоденат пред јавноста. Првата пријава се однесува на незаконскиот избор на двајца членови во Националниот совет за високо образование и наука и научна истражувачка работа. Во втората пријава побаравме еден увид за незаконско академско напредување во звање доцент. Дополнително имаме информации дека бројот на ваквиот модус операнди на напредување во академски звања е поголем и на другите државни универзитети во нашата земја. А во меѓувреме ги истражуваме таквите случаи и ќе отвориме постапка за истите, исто така за истите ќе одржиме пресконференција. Ходај изрази разочарување од процесот за избор на Јусуф Зајнели за ректор на Тетовскиот универзитет, поради, како што рече, постоење на политички притисоци. За време на кампањата за ректор имавме секој ден информации дека се врши притисок од поранешното раководство од ректоратот кон професорите за кои да гласат. Исто така, ова го докажува самиот факт што еден ден пред да има избори, трите против кандидати на новиот ректор Јусуф Зајнели се повлекува од изборите. Одговори за обвинувањата побаравме од Тетовскиот универзитет, откаде на кратко ни одговорија дека не ги коментираат правните работи. Правните работи не ги коментираме. Тие имаат право да се жалат, ќе ги оставиме органите да работат. Новиот ректор на Тетовскиот универзитет беше избран на 21 месецов, а целиот процес беше проследен со низа реакции на политички партии и експерти.